Изминатиот месец во основните училишта во Виница се одржаа неколку тренинг обуки за наставниците, со цел полесно справување со учениците кои покажуваат емоционални проблеми. Според координаторот на проектот Радмила Манчевска, обуката поминала одлично, а наставниците од стартот на учебната година веќе знаат како суштински да се справат со емоционалните проблеми на учениците. Целта на проектот е постигната, а според Манчевска, таа е јакнење на социјалната и емоционалната компетенција на наставниците. Целта на проектот е веќе постигната. Според Манчевска, истата претставува јакнење на социјалната и емоционалната компетенција на наставниците. Живееме во време во кој што постојано се случуваат одредени промени, во кој што на некој начин проблемите влијаат на семејството, семејството влијае на децата, децата доаѓаат во училиште со сопствените манифестации на проблемите кои што ги имаат и тука веќе наставниците се соочуваат со на некој начин недостаток во комуникацијата, недостаток на кој начин да пристапат кон тие деца и како може да им помогнат. Значи, во основа, кажав, е јакнење на таа социјална и емоционална компетенција на наставникот во пристапот кон тие деца и развивање на вештини и можности да може поефикасно и полесно да се справи, а со сето тоа да овозможи на учениците еден правилен и нормален раст и развој, да едноставно бидат квалитетни понатаму граѓани кои што ќе бидат продуктивни во општеството воопшто. Инаку, обуките се спроведоа на преку 36 наставници, а реализацијата на проектот е со поддршка од Скопскиот центар Аспекти и Опште.